Трипуновски воопшто не ги познава процедурите, ниту ја познава проблематиката, вели првиот човек на Агенцијата за храна и ветеринарство Никол Чебабовски, како одговор на тврденијата на Цветан Трипуновски од ВМРО од ДПМН дека на рафтовите во маркетите имало протеински јогурт со присуство на афлатоксин. Бабовски вели дека ова е само обид за собирање на ситни политички поени врз чувствата на граѓаните. Воедно нагласи дека денешната негова изјава не е одговор на манипулациите на Трипуновски, туку е објаснување за граѓаните за тие да бидат сигурни дека она што е на рафтовите во маркетите и продавниците е безбедно и контролирано од институциите. Споменатиот пробиотски јогурт, а не протеински како што го крсти господинот Цветан Трипуновски, да, имаше две пратки по 7000 и нешто килограми, двете пратки пошто доаѓаат од соседна држава за која што агенцијата веќе има издадено налог за засилен инспекцијски надзор, се проверени во станавена количина на алфатоксин повисока од дозволената, меѓутоа проверката се направи во магазините, во складовите каде што возникот го складира тој производ и воопшто тие не се појавија на ниеден маркет во нашата држава, веќе производот е вратен од земјата на потекло. За суровото млеко, откупено од фармерите од Македонска млекарница, Бабовски вели дека утврденото присуство на афлатоксин било со така наречен брз тест, по кој е направен конфирматорен тест од страна на Факултетот за ветеринарна медицина, кој бил негативен на афлатоксин. Од ВМРО од ДПМН не застануваат со обвинувањата, бараат обвинителството да отвори предмет. Агенцијата чека ВМРО од ДПМН да ги фати на дело за незаконитостите, па потоа како аналитичари да констатираат дека тоа се случило, но еве сега постапуваат. Фактичката состојба е дека не знаеме дали постапуваат, зошто ниту е објавено дека млекото е вратено, ниту дека е уништено. Наместо да чека директорот на Агенцијата за храна и ветеринарство, веднаш да си поднесе оставка, а јавното обвинителство да отвори случај. Вчера Трипуновски од ВМРО од ДПМН е обвини дека протеински јогурт од Србија и млеко од Македонска млекарница со зголемено присуство на афлатоксин се нашле на рафтовите низ македонските маркети.